Спортската сала во основното училиште Доктор Трифон Пановски е добина Уфлик. Општината изврши реконструкција на салата која е изградена во 1956 година, а претходно беше во лоша состојба. Изведувањето на наставата по физичко воспитување се одвиваше во тешки околности. Покрај салата, учениците добија и нови соблекувални и реновирани скали. Во овие зафати општината вложи повеќе од 1,5 милион денари. Станува збор за сала која што од 56 година практично била оставена само на забот на времето. 300 ученици кои што учат во ово училиште ќе имаат можност да изведуваат настава по физичко воспитување, што е на посебно задоволство на целата општина, на советниците, на градоначалникот, на локалната самоуправа. Чинам дека ова е начинот на кој што можеме да градиме здраво тело и здрав дух. Пред се создавање на услови за тоа. Директорот на училиштето се заблагодари на општината затоа што им излегле во пресрет за решавање на овој горлив проблем за училиштето и учениците. Училиштето долги години имаше потреба од оваа спортска сала, бидејќи од времето на отворањето на овој нова крило на училиштето па до ден денешен беше многу малку направено за функционирање на оваа сала. Претежно наставата се одвиваше во атмосферски услови надвор во школскиот двор, меѓутоа со програмите кои што ги имаат наставниците по физичко образование предвидени се активности во спортска сала, така да ова што денешната власт, односно градоначалничката, сепак јас морам едно јавно голема благодарност да ја искажам за тоа што не излезе во пресрет на нашите барања после долги години. Вложија во оваа спортска сала, ние тоа ќе го вратиме со школски успеси, со работа, со правилно воспитување на нашите идни генерации во училиште. Градежните активности опфатија промена на таванот, реконструкција на зидовите, изградба на нови соблекувални, реконструкција на скалите и ходниците кои водат до скалата. Дополнително деновиве ќе бидат поставени 11 нови рефлектори во салата кои што ќе овозможат настава и тренинзи и во вечерните часови. На крајот пак од увидот на спортската сала, градоначалничката Петровска направи стојна глава.